почитувани. Партнерството меѓу Република Северна Македонија и Соединетите Американски Држави не значи само политичка поддршка, значи и соработка и поддршка во градењето и унапредувањето на способностите на капацитетите на нашата армија. Изминативе 30 години, Соединетите Американски Држави се нашиот стратешки партнер и сојузник во остварување на овие цели. Ја добивме веста за сојузничка поддршка од вкупно 78 милиони долари, кои ќе се насочат во проектите потребни да ги достигнеме НАТО целите на способности и ќе ни овозможат уште поинтензивно да ги развиваме нашите капацитети, да се модернизираме, да се опремуваме, да имаме посилна сајбер одбрана, модерна и силна армија. Армијата нема време и во армијата нема простор за деструкции и импровизации. Армијата и служи на државата и за сите граѓани. Почитувани пријатели од Соединетите Американски Држави, благодарам што ги препознавте напредните и развојни процеси во Министерството за одбрана и армијата и ги поддржувате. Токму затоа и понатаму ќе продолжуваме да ги споделуваме истите вредности, истите принципи. Демократски свет заснован на меѓународен поредок кој гарантира безбедност и меѓусебно почитување.